Подпосадни ковид протоколи, градинките кои веќе половина година се со клуч на врата, ќе можат да почнат со работа од септември, најави денеска министерот Филипче. Директорите на градинките подготвиле протокол според кој во една група би имало 15 деца. Задолжително мерење на температурата, посебна постелнина за секое дете, раздалеченост меѓу креветите и други правила кои ќе треба да ги применат градинките. Новие протоколи веќе неколку месеци се работи, но за децата да се вратат назад во градинките потребна е одлука од владата. Сме размислиле и сме дискутирале и ги расчистиле дилемите за сите аспекти во однос на почетокот на работата на градинките, така да потребно е само на владина седница да се донесе соодветна одлука по предлог на Министерството за труд и социјална политика за точниот датум за почеток на работата. Мистички септември или октомври? Сега ми е навистина тешко да кажам, меѓутоа сметам дека може да почнат уште во месец септември. За основците и средношколците, школската година ќе почне на 1 октомври. Најмладите од прво до трето одделение дел ќе одат на училиште, а останатите ќе учат онлайн. Истото правило важи и за оние од повисоките одделенија. За средношколците исто така се разгледува опцијата за комбинирана настава. Филипче вели дека предвид биле земени и модели од други земји. Тој додава и дека надлежните сакаат децата постепено да се вратат назад на училиште, за да се избегне училиштата да станат нови ковид жаришта. Видовме многу лоши примери од нагло отворање на училишта во други земји, во Германија, во Израел. После отворањето, големата концентрација на деца на затворен простор на едно место продуцираше многу, за жал, заболени деца, па беа приморени овие држави да ги затворат делумно или целосно училиштата, што е сценарио кој што сакаме да го избегнеме. Од СЗО предупредуваат дека новата учебна година може да представува дополнителна опасност за ширење на COVID-19. Затоа што постојат бројни докази дека младите луѓе се најчести преносители.